страна, говореа како во Битола со работата на нискоградба тече мед и млеко. Значи, да разбереме една работа. Нискоградба премира пари од граѓаните за намената што ја врши. И должна е да ја прави таа работа. Зошто толку фалби дека направиле 20 метра на улица, не знам која канализација, 50 метра на, не знам, другата улица? Тоа е тековна работа на луѓе. Нискоградба за тоа постои, да ги прави тие работи. Зошто толку фалби овде како да направивте космодром? Тоа пред 15 години беше пред 15 години. Јас се обраќам на Александар и Филип. Зборам за денес и што ќе правиме утре. Значи, дали Нискоградба може да одговори на потребите на граѓаните утре? Е, за тоа утре, тука е директорот и сакам да го прашам. Имате така наречени црни точки. Значи, еве, ќе потенцираме. Кај маркетот Бадо, значи кај болницата. Кај Климент Охридски улица овде, Домот на културата, значи, према кај Солунска семафори. Имате црна точка кај фудбалскиот стадион. Значи, која ќе врни таму, има огромна количество на вода. Дали имате планирано во иднина тие таму канализациона мрежа или тоа што е во ваш домен, тоа да го отстраните? Значи, не велам дека сите тие, има уште на повеќе места такви, дека можете во една година, меѓутоа, дали планирате тоа да го реализирате? И доколку планирате, а немате доволен број на средства, барајте од буџетот на општина Битола. Значи, не ви е срам да го кажете на градоначалникот да оддели некое на денарче таму од Битвест, бидејќи конкурсот е во тек, или некој денарче кој што купува награди таму, нека направи нешто за граѓаните, да не може да газат во тие води. Значи, тоа е една сугестија, уште една сугестија што сакам да ви ја споменем токму заради тоа излегов на оваа говорница. Во споредба со 2013 година и во споредба со планираното што го имате во 2014 година, вие имате значително зголемување на трошоците за телефон, мобилни телефони и ПТТ услуги. На што се должи тоа? Значи, прашувам, зошто се зголемени овие трошоци, кога се знае дека од ден на ден мобилните оператори се повеќе ги намалуваат цените на своите услуги? Дали, значи, уште едно прашање, дали овде имате некои средства кои што се потрошени во врска со изборите кои што беа во 2014 година? Моите колеги споменаја, не сакам да навлегувам, значи, вие покрај зголемената цена на Нискоградба од 100%, вие повторно имате намалени приходи. Значи, тие се моите сугестии, се надевам дека директорот ќе ми одговори. Благодарам.